Добре дојдовте во ловиштето, во централниот дел на ловиштето Аржаново, број 3, кое се наоѓа во областа Малесија. Денеска сме со ловочеварската служба да ги спроведиме активностите, со оглед дека ни се овај ближи ловната сезона, да ги провериме сите објекти како чеките, хранилиштата и високите чеки и складиштата за храна, да ги проведиме така да треба да се носи сено, треба да се носи овај зрнеста храна и така натаму и така натаму. Овој проект, јас сум еден од постарите учесници во овој проект. Овој проект е прекогранична соработа со Република Албанија и Република Македонија за одржување на екосистемот преспански, да одржување на екосистемот Охридско преспански заедно со нашите комши од Република Албанија. Овој проект ни значи, ќе го поделам на два дела, односно на три дела, зачувување на флората, на фауната и како ресурс овај човекот, и тоа со еден збор се вика зачувување на животната средина. Овај проект нас ни значи многу, со оглед дека овај прекограничниот овај проект ни значи многу и како едукација на населението, односно човечкиот фактор, да, за зачувување на животната средина, зачувување на флората, зачувување на фауната и просторното планирање на екосистемот, односно на областите во овај регион. Придобивките од овој проект заедно со соседите, односно со соседите од Република Албанија се следни. Ако имаме ние две куќи комшиски, значи подеднакво треба да се грижиме за кој повеќе ќе го очисти својот двор. Со еден збор речено, значи треба заедно да се грижиме за екосистемот, односно за зачувување на животната средина, флората и фауната. Овој проект е важен со оглед на тоа дека во него се имплементира просторното планирање, а просторното планирање подразбира урбанизацијата, контролирање на урбанизацијата, контролирање на земјоделското земјиште да се ѓубриво, да има органско ѓубриво, да од дивечот да се почитува ловностопанските основи, од шумарството да се почитува сечењето на шумите, да се почитува шумскостопанските основи, така како би овој екосистемот функционирал беспрекорно и зачувување на животната средина. Исто така би напоменал дека апсолутно е потребно од двете страни зачувување на рибниот фонд на Охридското езеро и да се формира една меѓудржавна комисија како би се грижела за матичниот фонд, односно матичниот фонд на пастанката која веќе и доста намалена во Охридското езеро, односно во и албанската страна. Па веќе кажавме, значи со оглед дека овие простори што се од албански и од македонска страна и не се толку големи, со урбано планирање на просторот не би требало да се градат многу куќи, него со оглед на просторот би требало да се градат згради со така би се дошло до помал простор на зафатен простор. И тоа отприлика би било све за овој проект кој доста придонесе за едукација на ловецот, на земјоделецот, на и на сите субјекти кои учествуваат во него.